Ние останавме на улица, без работа и без плата. Бевме кај директорот на заеднички служби, ни ветија дека ќе се среди за брзо време, од тоа нема ништо. Бевме два пати исто кај министерот и таму ни ветија дека, ни го покажаа договорот дека треба да се потпише, се чека само за потпис меѓу Скопстер и министерство и од таму немаме уште ништо. За жал, чекаме, се надеваме дека ќе се најде некое решение за брзо време. За време на кога беше ковидот, сите клиники што имаше инфективна не переше тука, кардиологија не, сите клиники ги донесоа беше тука, сите се разболевме. Тука работевме болни, за тоа не тераше за пациенти, не за Скопстер. За Скопстер би оставиле работа одма, ни еден ден не би работиле. Него за пациентите се боревме. Јас од машина сум бадал каиш да менјам, па сум скршил прстот на раката. Ама тоа што бидна, бидна туку. Проблемот е околу парите, целата работа, парите што не ги даваат. Ајде, ќе дадеме овој месец, ќе биде, ќе префрл некој динар, ми даваат на рака, да, чисто еден динар дале. Нема и каде ако за кафе. Колку да идеш на работа?